Почитувани граѓани, почитувани новинари, СДСМ преку владата и парламентарното мнозинство што го предводи, продолжува со вистинска грижа за сите категории на граѓани. И во време на светска економска криза, преку одговорен пристап и инклузивен процес, обезбедивме средства за рекордно зголемување на пензиите. Околу 330.000 пензионери добиваат покачување од 6,8% на пензиите. Во пракса, тоа значи дека оној кој добива просечна пензија од околу 17.000 денари, сега има покачување од околу 1200 денари. Ваквото покачување се должи на новата методологија на усогласување на пензиите, договорена заедно со пензионерските здруженија. Согласно овој модел, процентот на покачување е збир од 50% од порастот на трошоците за живот и 50% од растот на просечната плата. Годинава ова е второ покачување на пензиите, откако во март тие беа зголемени за 2,9%, што значи дека во период од само 6 месеци имаме вкупно околу 10% зголемување на пензиите. Следното покачување на пензиите според законот е во март 2023 година. Имајќи ги предвид сите тенденции, се очекува дека и тоа покачување ќе изнесува некаде над 6%. Тоа ќе значи покачување на пензиите од 16% во период од само една година, односно од март 2022 до март 2023 година. Ова е показател на одговорниот пристап на владата и парламентарното мнозинство, предводени од СДСМ, кои во време на светска економска криза се посветени на обезбедување подобар живот за сите граѓани. Грижата продолжува, нашите највозрасни сограѓани кои ја граделе оваа земја заслужуваат да имаат достоинствена старост. Ви благодарам. Повелете со прашање.